А. Божинова, най-добър модел на Тесла. Най-добър модел на Тесла моментално е Model S Plaid. Той е най-бързият суперавтомобил и има образувание от 0 до 100 за 1,95 секунди и това го прави най-бърз суперавтомобил в света. Гроздановски, да инвестирам в сток маркет или да почекам? Не давам финансски съвети, ама мислам дека моментално е в истинско време да се инвестира в сток маркет, бидейки ради цялата макроекономска ситуация и поради войната. Сите акции се паднати с една 52 week low или последната година на най-ниско ниво и мислам дека е в истинско време сега да се инвестира в акции и в крипто. PayPal Македония. PayPal со години го чекаме да профункционира в Македония, но мислам дека нема во близки дни на тоа да е случай, бидејќи треба да се сменат доста закони и начин на работење на нашите банки, за да може PayPal да профункционира во Македонија. Тоши Игнатов, што мислиш за Форекс трейдање? Треба, значи, буквално или да бидете скрос посветени за да бидете трейдер, секојдневно да следите вести, да имате огромно познавање од економија и финанси и да имате вистински податоци и информации. Обично никош не користам трейдинг совети од други, бидејќи обично тоа се спекулации и луѓе само продаваат информации за да дојдат побрзо до пари. Да, Иванов, ако може мислени информации за извори на чиста струја, фотоволтаици, панели и изплатливост од нив кај нас. Па да, моментално заради големата цена на струјата, изплатливо е, доста и брзо се враќа инвестицијата и може да инвестирате во соларни панели. Прилика во Македонија има околу 1500 сончеви часови, така да секој може да ја направи пресметката раз основа на тоа колку сончеви часови има во кај него по киловатите кои што ќе ги инсталира како капацитет и по цената на 1 киловат час ќе може да направи пресметка и да види за колку време по оваа цена на струјата ќе може да ја врати инвестицијата. Моментално фирмите по оваа цена на струјата може да ја вратат инвестицијата за 2 до 3 години, додека кај домакинствата од прилика ваков тип на инвестиција се враќа за 10 до 12 месеци. Стефан Ман, кои ќе станат финансиски подостапни електричните возила според тебе? Па електричните возила ќе станат подостапни кога ќе падне и цената на батериите. Повеќе сектори пробуваат да иновираат во нов тип на батерии кои полесно ќе се произведуваат на и ќе чинат нели помалку, но мислам дека нема да е случи тоа во блиски иднина. Но сепак електричните возила целокупно, ако земеме да ја правиме пресметката колку чини електричното возило, на крај колку ќе го продадете и измеѓу колку пари ќе дадете за тие 200 или 300 000 километри кои што ќе ги помените со електричното возило, дефинитивно електричното возило е по-исплатливо решение отколку ли возило со мотор на внатрешно согорување. Велковски Јордан, што сервисираш ти кај твојата Тесла најчесто и колку си задоволен од неа? По моментално имам поминато 100 000 км за година и пол. Немам сервисирано до сега буквално ништо. Имам сам сменето само филтерот за
полен за клима. Друго нема ништо, а и у самата сервисна документација нема некои редовни сервиси и исто обично ни кочниците не се минуваат, обично на 300 до 400 илјади километра луѓето ги минуваат кочниците, а митот за батеријата дека после 100 или 200 илјади или после 3 или 4 години ќе почне да паѓа капацитетот, па ќе мора ние да менуваме батеријата, постепено се руши и гледаме веќе дека доста од Model S и Model X, кои веќе се на пазарот по 10 години, функционираат со истите батерии. Така да, според нивните кажувања, батеријата ќе трае и повеќе од самото возило. Виктор Јорданов, зошто не можам да се регистрирам на Trading 212? Trading 212 е забрането да се регистрира во Македонија. Има хак лесен, пробај кој ќе бидеш надвор од Македонија да се регистрираш и со твоите македонски податоци само стави адреса на моментално живење во странство и ќе успееш да се регистрираш. Ристоф Давид, дали се уште поседуваш акции во Тесла? Да, уште имам акции во Тесла и во изминатиот период го надополнувам моето портфолио, бидејќи ова е тен добра цена моментална на пазарот и мислам дека секој кој сака да го има Тесла во своето портфолио, дека стварно сега е вистински момент. Стојанов 2. Дали мислиш дека ако си бил во некоја европска земја би имал поголем успех отколку во Македонија? Па, може би полесно во друга земја ќе дојдеме до финанси за стартап, но не можам да генерализирам и да кажам дали полесно или потешко ќе било. И у Македонија, доколку се трудите и посветите огромно внимание, мислам дека ќе може да успеете.